Две сообраќајни незгоди регистрирала тетовската полиција изминатото деноноќие. Според СВР Тетово, вчера попладне околу 17 часот и 50 минути на автопатот Гостивар — Тетово, патничко возило Опел Корса со тетовски регистарски таблици, што го управувал 74-годишник од Сарачино, загубило контрола и удрило и оштетило една од наплатните кабини. Вкупната материјална штета во оваа несреќа се проценува на близу 20.000 денари. Извршен е увид, а причина за излетувањето и удирањето во кабината е неприлагодена брзина. Другата сообраќајна незгода се случила вчера околу 1 часот и 30 минути на автопатот Тетово — Скопје, кога патничко возило Пасат со тетовски таблици, управувано од 46-годишен тетовец, налетело, удрило и усмртило зајак, кој се движел по автопатот. Повредени во несреќата нема, додека материјалната штета изнесува 20.000 денари. Како што соопштуваат од СВР Тетово, од почетокот на годинава, заклучно со денеска, во Тетово и Тетовско се случиле вкупно 24 сообраќајни несреќи, што ги предизвикале животни. Најмногу, поточно 22 несреќи, регистрирани се на автопатот, а по една на регионален и локален пат. Во најголем број од несреќите причина биле кучиња бездомници, а во една волк кој го преминувал автопатот во близина на Групчин. Имајќи ги во вид ваквите состојби, Секторот за внатрешни работи Тетово повторно им советува на возачите да бидат крајно внимателни, посебно на автопатот Гостивар — Тетово — Скопје, зашто на повеќе места долж автопатот во голема мерка оштетена е заштитната ограда или воопшто ја нема. Тоа најдиректно им овозможува на животните непречено да влегуваат, неконтролирано да се движат по коловозот и да предизвикаат несреќи, неретко со значителна материјална штета или повредени возачи и патници. Максимална внимателност се препорачува посебно во вечерните часови, кога животните потешко се забележуваат.